Лекарите од Универзитетот на државата Вашингтон на ова видео изведуваат операција на срце со помош на катетери. Овие долги цевки може да стасаат до срцето и им овозможуваат на лекарите да извршат неинвазивна операција. Доктор Марк Рејсман вели дека неговата работа ќе биде поуспешна ако користи тродимензионален модел на срце, направен со помош на тродимензионални печатачи кои користат ултразвучни скенери. So what this allows us to do, these Овие тридимензионални отпечатоци овозможуваат физички приказ на срцето, што ни помага да видиме деталната анатомија и поврзаноста со другите структури. Димитри Левин ги испраќа ултразвучните податоци до тродимензионалниот печатач, кој прави прецизен модел за неколку часа. One of the huge advantages is Најголема предност е што се штеди време. Досега за тоа треба денови, сега е сведено на часови. Новите студии покажуваат дека поголемиот број на аортни валвуларни операции се прават со катетер, наместо со поопасната операција на отворено срце.